На денешен ден, 31 јули. – 1483 година, големиот шпански морепловец Кристофер Колумбо на своето трето патување во новиот свет го откри островот Тринидад, а потоа првпат стапна на брегот на Јужна Америка. Во 1610 година умре Микеланджело Караваџо, италијански сликар, карактеристичен е неговиот барокен стил на црно-бело сликање на светлината. Во 1944 година во борбена задача како авијатичар загина Антоан де Сент-Екзюпери, француски писател, автор на најубавата модерна бајка, романот за деца Малиот принц. Во 1964 година американската вселенска сонда Ренџер 9 ги емитува на земјата првите снимки од темната страна на месечината. Овој успех научниците го оценија како најголем дострел на астрономијата по Галилеј. Во 1971 година американските астронаути Дейвид Скот и Џејмс Ирвин, членови на мисијата Аполо 15, се првите луѓе кои се возеле на површината на месечината повеќе од 6 часа поминале во возење со електрично лунарно возило. Во 1991 година председателите на Советскиот сојуз и САД Михаил Горбачов и Џорџ Буш во Москва го потпишаа договорот за ограничување на нуклеарното оружје со голем дострел. Во 1997 година умре поранешниот виетнамски цар Бао Дај, последниот монарх на Виетнам, кој како марионета владееше со земјата под француска колонијална управа. Во 2002 година, во текот на посетата на Мексико, папата Јован Павле II го прогласи за светец Хуан Диего, селанец од 16 век, кој стана прв римокатолички светец во Америка.